Разговараме с доцент доктор Вело Марковски, доктор на медицински науки, ангажиран на факултета за медицински науки в Щит, минако специалист, инфектолог. И предпоставувате, бидејќи времето во кое што се наоѓаме, она време од годината, кое што е актуелно по грипот, е причина да разговараме токму со доцент доктор Марковски, кој што има издадено книга посветена на грипот. Доцент Марковски, кој беше мотивот да издадете книга за грипот, бидејќи во јавноста се предпоставуваше дека и имаше некое мислење дека грипот е нешто малку повеќе од настинка и дека не е некоја, кој знае, тешка болест, нели? Така. Јас долго време работев на клиника за инфективни болести, баш на респираторни инфекции. И грипот ни е една од најсериозните инфекции. И мислам дека не постои друга болест за која Светска здравствена организација има направено мрежа за мониторинг на грипот во целиот свет. Значи, буквално постојано се следи грипот, движењето на грипот, од една едноставна причина што грипот се шири аерокапково, односно респираторно, и во форма на епидемии, а поретко и на пандемии, може да се прошири на големи површини и зафати голем број на од населението. Според некои дефиниции, епидемии прогласуваме ако имаме 3 до 5% зафаќање на одредена територија, тоа може да биде општина, град или држава, и како такво, значи, грипот ми беше интересна проучување, меѓу другото и докторската дисертација ми е на тема на грип, и оттаму сметав дека од сите тие податоци и долгогодишна работа, добро е на македонски јазик да имаме една монографија за грип, во која некаде на стотина страни е опишан грипот, неговата етиолошки причинител, епидемиолошките карактеристики, клиничката слика, превенцијата и така натаму. Книгата е издадена 2006 година и мислам дека еден скромен придонес во научната мисла. Пред се наменета за лекари или за специјалисти, бидејќи материјалот е многу обширно опишан, меѓутоа мислам дека, ова е веројатно субјективно, ама стилот е доста лесен, така да може да ја прочита секој. Дали има според вас потреба во светот, воопшто, споменавте делот ми, дали има потреба уште повеќе да се разработува инфлуенцијата или грипот во поглед на нови научни трудови, со оглед на тоа дека секоја година се добива впечаток, барем во јавноста, дека грипот е се покомпликуван и покомпликуван. Може би тоа е само некој лаичко мислење, меѓутоа граѓаните добиваат таков впечаток. Така се појавува птичји грип, свински грип, најразлични форми. Така. Интересно е прашањето, јас не знам колку времето ни дозволува, меѓутоа баш овај поентата можеме да ја објасниме. Значи, грипот постои веројатно како постои човекот. Тоа е ортомиксовирус, РНА вирус, три типа А, Б и С, од кои А вирусот е најзначен затоа што се јавува во епидемии и пандемии. Епидемиите се јавуваат на година на 2 на 3 во одредени региони, пандемиите неправилно. Меѓутоа, тоа што не плаши се пандемиите, да речеме 1918 до 21 година е најцитираната и најголемиот страф од таа пандемија, така наречен шпански грип, кога умираат помеѓу 20 до 40 милиони млади луѓе. Значи, од население во светот, кој е веројатно 10 пати помало од сега, значи умираат 20 до 30 милиони, и тоа е во многу повеќе од сите до сега, до тогашни војни. Предходно, нели, скоро завршува Прва светска војна, и тоа е една голема трагедија што му се случи на човештвото. Понатаму пандемиите се појавуваат и важно е да се каже дека најчесто од А типот, H1, H2 и H3 прават пандемии, а од 77 година ни беше последната пандемија до 2009, кога имавме пандемија прогласена од Светска здравствена организација, меѓутоа таа пандемија од 2009 не ги следеше карактеристиките кои грипот си ги има како свој специфик и на однос на појавување и така натаму. Што е важно? Важно е дека сега имаме малку, може би, злоупотреба, бидејќи, рековме, грипот постои од секогаш, бројот на смртност и компликации е процентуално изразен од однос на заболените мал. По време на епидемии 0,1, за време на пандемии нешто повисок до 0,5, меѓутоа голем е бројот на заболени.
И зато имаме голема смртност. Значи грипот навистина многу влие и на општата смртност. Дури постојат методи кога во одредена регион ќе се зголеми смртноста, веќе индикација дека имаме грип. Меѓутоа, што е важно, дека овие А1, А2, овај H1, H2 и H3, како антигени кои се уваат за појава на епидемии и пандемии, се пренесуваат како овај резервар се дивите птици, а свињата е единствен, трахејата на свињата е единствен досега познат од киво, каде што може да во иста клетка да влезат и човечки и птичи вирус. И тие да направат мутација и да се појави нов подтип на инфлуенцата и таа кон неа да нема населението отпорност и да ни се појави пандемија. Е сега, смртноста кај птичкиот грип е многу голема, некаде до 30%, во однос на овие 0,1 до 0,5%. И имавме такви случаи најчесто во далечна Азија, во Кина и така натаму. Меѓутоа, добрата страна од сето тоа е што таму е H5 причинител, кој пак во респираторниот тракт нема рецептор, нема соодветен рецептор и не може да се пренесе аерокапко. Тој се пренесува директно со инокулација, конјуктиви, трзање на очите и така натаму, и од него не можеме да очекуваме сериозни пандемии и епидемии. Значи, плашење или префорсирање на птичиот грип е, овај, мислам дека е малце злоупотребен од францевската индустрија, затоа што објективно не можеме да кажеме нели дали некоја мутација ќе настане, меѓутоа до сега H5 не успел да направи ниту епидемија, ниту пандемија. Са терминот свински грип. Терминот свински грип е повторно злоупотребен. Затоа што свињата, рековме, е единствената орган каде што животно, каде што во трахејата може да влезат, ги има двата рецептори, и да натнане мутација, и до некаде 70-те години сите овај грипови се вика свински. Бидејќи се правише забуна во научната мисла, донесена е одлука за номенклатурата на новите подтипови или варианти кои се идат, точно се знае како се става. Значи се става бројот на заборени што се јавиле во одреден регион во таа година, па се става овај подтипот и се става типот. Да речеме А, Калифорнија, не знам, икс број на заболени 2009 година и така натаму. Веќе свински грип во научната литература не се користи. 2009 беше изфорсирано во јавноста како свински грип, меѓутоа после пандемијата Светска здравствена си го корегира називот и називот си е како што треба и во номенклатурата. Благодарение веројатно и на медиумите и се форсираат тие називи и малку се создава можеби и страв во јавноста. Колку е реално да има страв од она што имаме како сезонски грип? Кога нема објавување на епидемија или пандемија во светот, бидејќи понекогаш реков се доаѓа впечатот дека компликациите се поголеми. И колку директно може грипот сезонскиот да влијае на влошување на здравствената состојба воопшто кај луѓето од некои други болести хронични евентуално? Многу влијае. Значи бидејќи голем број на луѓе се заболуваат за време на епидемии, меѓутоа и не мора да се епидемии, или епидемии рековме 3 до 5%, од кои најчесто се случува дека најмалце пола не се пријавени, не отишле на лекар или така натаму. Меѓутоа што е карактеристика на грипот? За време на пандемија, значи кој има голема мутација на вирусот, тој може да направи директно сам пневмонија, вирусна пневмонија и да умрат млади луѓе. За време на епидемија, бидејќи јако отпорноста за грипот е кратка, 9 месеци, меѓутоа сепак некаков контакт организмот, имунолошкиот систем имал со тој вирус и не е толку вирулентен вирусот. Меѓутоа, после прележување на грипот, многу често ни се појуваат бактериски компликации. Тие компликации можат да бидат и за време на трајање на грипот, нели клиничката слика трае најчесто една недела, меѓутоа може да се јават вакви компликации и после 2 до 3 месеци. И сите тие се поврзани со грипот. Тие компликации се најчесто синузит, бронхит, меѓутоа може бактериска пневмонија. Таа најчесто е стафилококус, пневмокок или хемофилус инфлуенци. Ваквена пневмонија, кај одредени категории на луѓе, има катастрофални последици. И таа е таа смртност која се јавува, меѓутоа таа е така наречена за време на епидемија во тие ризични групи. Ризичните групи ни се постари од 60 години или променето перано беше 65, хронични заболувања, диабетичари, болни со малигни заболувања, со нефротски заболувања,
болни со, ретарна, со ментална ретардација, у ствари не болни, него лица. И сите тие се од така наречена ризична група. Кај оваа група на луѓе, после прележување на грип, добиваме ваква пневмонија, или најчесто пневмонијата е причина да биде причина за смрт. За време на епидемија исто така важно е да се напомене дека статистички епидемиолошки имаме ние зголемување и на бројот на инфекции на централен нервен систем, односно енцефалити и енцефалопати. И тие придонесуваат, бидејќи секоја енцефалопатија или енцефалит се многу тешки состојби, придонесуваат за зголемена смртност. И да резимираме, значи, грипот не е лесна болест. Лесна болест ја викаат тие што го прележале. Тие што не го прележале не можат да кажат нели колку е лесна. Клиничката слика е многу типична на грипот, почнува со еден јако изразен општ инфективен синдром, со јаки главоболки, мијалги, висока температура, за да некаде после вториот до третиот ден почнуваат тие така наречени катарални знаци. И тоа многу ни помага да ги разграничиме од обичните настинки, каде што немаме висока температура, а од првиот ден тие се многу причинители. Од првиот ден имаме течење од нос, созење, кивање. Кај грипот тоа се јавува веќе вториот, третиот ден. И доколку немаме компликација, обично грипот, рековме за време на епидемија, ретко ни се случува примарна пневмонија. Значи директна вирусна, пак вирусна пневмонија сама по себе од било кој вирус е многу тешка. Тоа за време на пандемија ни се случуваат. И за крај, бидејќи луѓето ги интересираат, сите ги знаат препораките за течности и за слични ситуации, оно што се препораки генерални. Меѓутоа, за крај би ве прашал оно што создава некоја недумица кога станува збор за лекувањето. Вакцините како вакцини сите ги многу се дискутира во јавноста за нив, се дискутира и за вакцината против грип, колку е таа ефикасна или не, колку помага да се вакцинират луѓето. И таа фама или недоумица што се појави околу лекот Тамифу, некоја недоверба. Вашето мислење за овие две прашања? Така, значи, вакцината, сезонската вакцина за грип е една од најлошите вакцини што ги произвел човекот. Значи, бидејќи вирусот многу мутира и таа штити само една сезона. Меѓутоа е необходна за сите овие ризични категории. Значи, таа мора да прима тие ризични категории, затоа што тие луѓе со намален имунитет, со хронична болест, со малигно заболување, со диабет, ако добијат грип и после тоа компликација, големи се шансите да умрат. Вакцината, сезонската вакцина е добра и мора да се прима и дава добра заштита, има многу малце несакани ефекти и на тие луѓе им го спасува на некој начин животот. Друго е сега вакцината, дали е по стандарди произведена, од кај е донесена, како е транспортирана, како е чувана, веќе тоа се други параметри, инаку вакцината како вакцина е потребна. Значи, недовербата може би се направи 2009 година, кога наеднаш во светот се појавија многу повеќе произведени вакцини, отколку што беа реалните капацитети, тоа беа по светска здравствена, дека може 300 милиони годишно да се произведат во светот квалитетни вакцини. Процедурата е долга, трае со недели, месеци, треба да се зарасте на епилешки ембрион и така натаму. Е, тогаш веројатно се произведува неколку милиарди вакцини и се направи недоумица, меѓутоа вакцината, сезонска, ако се прими некаде таму во октомври, бидејќи во Македонија пред ноември до сега ние не сме имале епидемија и епидемиите биле од ноември до мај, значи тие 6 месеци. Ни се увале, треба да се прими поготово ризичниве групи. Не пред, не после октомври, затоа што има друг ризик што исто така беше голем. Доколку се случи лицата да веќе имало грип, а прими вакцина, е тогаш може да имаме несакани ефекти, затоа што најнаш ќе му внесеме голема количина на антигени на лице кое веќе има многу антитела и ќе настане бурна реакција. И затоа вакцината не треба да се прима после ноември или не треба да се прима кога веќе, како што беше тогаш, сме прогласили дека почнала епидемија или пандемија, а ние вакцини. Тоа веќе, тоа е веќе друга причина. Тамифлуто, како лек, треба да ја скрати болеста. Значи, тоа е инхибитор на неуроменидаза и ние во на клиника во, и во обработката на мојот докторат, мислам дека бевме меѓу првите во, во Европа, што го направивме студија за тамифлуто и тоа го објавивме како труд. И, значи, тој нема да ја излег, да ја, само ќе ја скрати болест. Да речеме средно некада ако трае грип од 5 дена, тој ќе ја скрати на 3,5 дена.
И за нами, овај, осалтамивирот и за намивирот, кој е како во форма на спреј инхибитор на нейромидазата, може да се дават и за превенција. Меѓутоа, тоа треба да се прима минимум 6 недели. И тоа е веќе малку по-скапа и овај по-несигурна метода. Инаку, ако сме сигурни дека е грип, почнал грип, треба да се даде во првите 36 часа, значи ние можеме да дадеме кога веќе имаме епидемија, па според овие општи симптоми кои се неспецифични, можеме да предпоставиме дека се работи за грип или епидемиолошката ситуација, членовите на семејство на работа имаат грип, и тогаш може да се прима овај тамифлуто како препарат, нели, носалтамивирот, и ќе даде ублажување на симптомите, намалување на компликации и скратување на болеста. И благодарам за разговорот. Благодарам и јас.